си на Сдружението Бранители на Македонија, почитуван градоначалник, председател на Совет, советници, почитувани граѓани, дами и господа. Дозволете ми во моје лично име, во име на припадниците на Министерството за внатрешни работи, да упатам искрена благодарност за поканата да бидам денеска со вас, каде што преку чинот на откривањето на спомен обележи ќе одадеме почит и ќе се присетиме за ликот и делото на нашиот другар, соборец, колега од македонските безбедностни сили, херојот Игор Драганов. Нашиот Игор беше политички службеник кој некогаш беше со нас, се радуваше и тагуваше заедно со нас, храбро и достоинствено пред 16 години на денешен ден извршувајќи работни задачи во близина на селото Танушевци, на падините на Скопска Црна Гора, го положи својот живот за татковината, извршувајќи ја својата света должност, чување на безбедноста и сигурноста на македонските граѓани. Со денешното откривање на спомен обележјето, му даваме должна почит на Игор Драганов, но и на неговите најблиски, чие што загуба останува вон временски ненадомеслива. Од оваа место, пред вечниот паметник за неговото дело, ве уверувам дека Игор за секогаш ќе остане запаметен по своите херојски дела и вечно ќе живее во колективната меморија на сите наши граѓани. А неговата храброст и пожртвуваност ќе биде инспирација за идните поколенија. Наша света должност е да направиме се да го зачуваме мирот и безбедноста и да продолжиме да целиме кон подобра иднина, која ќе биде просперитетна за сите. Свесни сме дека овој паметник, подигнат во чест и сеќавање на Игор, никогаш нема да исполни празнината што вечно ќе постои, но сите ние, неговите колеги, пријатели, сограѓани и сонародници, сме повеќе одолжни и оврзани не само да го чуваме споменот, туку и со нашето секојдневно работење и однесување да докажеме дека херојскиот чин на овој 24-годишен скопјанец нема да биде заборавен. Нека е вечен споменот и вечна слава на нашиот херој Игор Драганов. Слава!